Втора година поред општина Кавадарци го спроведува проектот Бесплатен оброк за секое дете кој ги опфаќа учениците од прво до пето одделение во сите основни и општински и подрачни училишта во територијата на општина Кавадарци. Овој проект, кој е исклучително важен за нас како локална самоуправа и за нашите дечиња, успешно се имплементираше претходната година, а еве и сега на почетокот на новата учебна година, кон што и ќе се стремиме и во иднина. Истиот се реализира согласно претходно регулираните законски постапки за заштита на безбедноста и здравјето на учениците. Со бесплатниот оброк опфатени се вкупно 1780 ученици од прво до пето одделение. Оброкот се доставува секое утро во секое училиште, каде што од страна на лица задолжени им се дели на нашите ученици. Менито е нутриционистички изготвено и вклучува разновидна храна, пијалоци и овошје. Овој проект е инвестиција на општина Кавадарци и е во вредност од 20 милиона денари. Проектот кој беше дел од мојата предизборна програма и е веќе втора година се покажа како доста успешен. Дечињата се задоволни, а тоа нас ни е најважно. Целта на истиот е финансиски да им олесниме на родителите, социјализацијата да биде на повисоко ниво према учениците, кои за прв пат ги запишуваат своите деца во училиштата, но и за правилна и навремена исхрана за развој на нашите најмили. Општина Кавадарци продолжува со овој бесплатен проект и во наредните години во учебните.